Хуманитарното здружение Хуманост денес повторно застана на нозе и ја покажа својата хуманост. Донираа облека, прехранбени производи, средства за лична хигиена, но и великденски јајца. Овие донации најпрво беа доделени на дечињата со аутизам, потоа на социјално ранливите категории, а до крајот на денот и на децата од градинките. Хуманитарните средства, донација, облека и прехрамето, што ги пресубирахме, значи, структно за деца без родителство и на аутизм да дадеме пред малку беа, и на дечки градинки ќе подараме, и на социјални загрозени лица за повод на велиденските празници. И неке ме срекно да биде живи и здраве. Идејата да се направи некој среќен е движечка и мотивирачка и за хуманитарното здружение Хуманост. Најавија и други вакви акции со цел да им се помогне на оние на кои им е најпотребно.